Мислам дека ќе се сложиме дека делот од дебатата и од демократското општество е не само да го прифатиме сѐ она вие што го кажувате, дебатата е тоа. Вие имате свој став, ние имаме наш став. Добро е што се прифаќаат и ваши амандмани и тоа е сериозен напредок. Сериозен напредок за разлика од некои претходни периоди кога ниту еден амандман од тогашната опозиција не беше прифаќан. И сега вие не можете, ако доставите 20 амандмани, да очекувате дека ние сме должни да ги прифатиме сите ваши амандмани, бидејќи не го делиме вашиот став и вашето мислење по голем дел од прашања. Еве, од вашиот говор, јас има елементи во кои што се согласувам. Меѓутоа има голем број на елементи во кои што не се согласувам. И сега тоа е дебатата. Воопшто што сме ние спремни и сме спремни да прифатиме дел од вашите амандмани, тоа до сега го правиме, сметам дека е сериозен исчекор напред во една демократско општество. На крајот од денот, демократијата е и таква, мнозинството да одлучува, затоа и ги ја добило довербата од граѓаните, мнозинството да одлучува во кој начин и на каде ќе ја води државата во иднина. Дел од овие реформски закони сметам дека треба да прифатите и вие дека мораме заеднички да ги изгласаме. Благодарам.